Microsoft објави дека поддршката за Office 2016 и Office 2019 официјално завршува на 14 октомври 2025 година. Ова значи крај на безбедносните ажурирања, техничката поддршка и сите идни надградби за овие верзии, вклучително и за придружните апликации Vision и Project, по овој датум. Корисниците кои продолжат да ги користат овие пакети ќе бидат изложени на сериозни ризици поврзани со кибербезбедноста, компатибилноста со понови системи и нарушување на усогласеноста со регулативите. Microsoft препорачува премин кон Microsoft 365 Apps или новиот Office 2024, кој е достапен како еднократна лиценца. За деловните корисници што бараат стабилна долгорочна поддршка, достапен е и Office LTS 2024 со поддршка до октомври 2029. ИТ експертите предупредуваат дека одложувањето на миграцијата може да резултира со зголемени трошоци, безбедносни пробои и можен губиток на податоци. Мета ненамерно откри детали за своите нови паметни очила пред официјалната презентација на конференцијата Meta Connect. Во кратко објавено промотивно видео на YouTube, подоцна повлечено, беа прикажани моделите Meta Ray-Ban Display, откривајќи некои од клучните карактеристики. Очилата имаат интегриран heads-up дисплеј, кој прикажува информации директно во видното поле на корисникот. Дополнително, ќе се користи и нараквица за контрола на гестови. Со едноставно лизгање на прст по нејзината површина, корисниците ќе можат да одговараат на пораки или да управуваат со функциите на уредот. Производот е дел од соработката со Ray-Ban, но во видеото се појави и модел на Oakley со централно поставена камера. Според достапните информации, очекуваната цена на новите паметни очила ќе биде околу 800 долари.